Paradoks. Novinarski istraživački prikazni. Собранието годишно троши близу 10 милиони евра. А каков е ефектот од работата на граѓанските представници пратениците? Какви пратеници ќе бидат новите што ќе влезат во Собранието со предвремените избори? Некои како Али Ахмети, кој е пратеник 13 години а говорил само три пати на говорница. Или како пратеникот од Струга Алија Камберовски, кој редовно патувал на релација Струга-Скопје, но ниеднаш не говорил во Собранието. Нема поднесено ниту еден предлог закон или амандман, ниту пак поставил прашања. Годишно во просек Камберовски добива по 11.800 евра за патни трошоци. Ки имаме ли нова Мира Стојческа, која за две години работа како пратеник со примени 59.100 евра за патни трошоци? Па во медиумите брзо го доби името Мира Дизел. За македонските собраниски парадокси, читајте во сторијата на mms.mk, каде откривам уште еден македонски парадокс. Емисија за вашата вистина. Стадион.